Училишниот вестник Кочани Вие, за кој група ученици од основното училиште Малина Попиванова напорно работеа 5 месеци, ја доживеа својата промоција. Пред голем број родители и наставници беше промовиран во петокот во просториите на кабинетот по англиски јазик. Станува збор за интерен вестник, чија идеја за создавање е на Карен Олсон, волонтерката од Мировен корпус, и професорката по англиски јазик Љубица Божинова, и секако учениците. Групата на ученици и создатели на вестникот се вика Креативен тим Петка со Звездичка. На промоцијата беше прикажан целиот процес, од идејата до реализација на проектот, бидејќи текот на изработката на вестникот е документиран со видеозаписи. Волонтерката од Мировен, Олсон, рече дека ја е задоволство да работи со вакви креативни ученици и дека најважен елемент на работењето со учениците е збогатување на нивните знаења и давање можност за изразување на надпросечните ученици и нивно докажување. Најголем поддржувач на проектот, како и ментор кој постојано работеше со учениците, е професорката по англиски Љубица Божинова. Преку вестникот учениците своето знаење го изразуваа во пишана форма. Во текот на подготовката на вестникот формирана е група која е составена од уредници на вестникот, новинари, уметнички директор и вебмајстор.